Фудбалскиот клуб Мала Аксија прекина серијата на победи. Тие на вчерашниот надпревар од четвртото коло загубија од екипата на Велес со 2 гола разлика. Полуфиналето од надпреварот Мала Акс го заврши без погодок, но пресудни беа последниве 5 минути кога штипската екипа влезе во игра со голман играч кој постигна 1 погодок, но веднаш противникот возврати за конечен резултат 3-1. Екипата на Мала Акс ќе има една недела пауза, па потоа на 25 октомври ќе го одигра надпреварот од петото коло со екипата на Илиред од Куманово.